أيها المسلمون. Ова сакам да го кажам од аспект што кога се одржа еден семинар, што е семинар, значи симпозиум. И тука беше повикана една христијанка. Жена христијанка, не муслиманка. Се зборуваше за одликите на ислам. Каква вера ислам? Праведна вера, научна вера, флексибилна вера, добра вера, вера која има рамнотежа меѓу дунја и ахирет. И таа жена слушаше предавања, предавања за ислам. И на крај таа жена застана и рече вака: Леин кјане ма векартумуху. Ако ова сето што го спомнав е ислам, и дека ова е вашата вера да учи, иннекум ле валимун. Вие навистина муслимани сте залунчани. Вие муслимани навистина сте неправедни лучи. Факире леха валимава. И беше прашана зошто? Зошто се ми муслимани неправедни спрема другите? Спрема христијани, спрема евреи и спрема сите кои живеат на овој, на оваа земјина полутопка. Калет иннекум лем таамелу ала нешрихи бејне наси ва даавету илеј. Тоа сигурно го рекла на некој друг јазик, меѓутоа ми го цитираме на арабски, бидејќи така го најдовме. Рече, бидејќи вие муслимани апсолутно не работите ова Аллахова вера да ја ширите меѓу луѓе, да ги повикувате во ислам. Вие се срамите што сте муслимани. Вие поседувате богатство и дар од Аллах Джелешану. Ама ова имате само за себе. Вие сте егоисти. Себични. Не го ширите, не го кажувате што е исламот. Кога вие, секој еден муслиман, малку би поработил, малку би кажал за исламот, дали било со уста или со тело, многу би се сменила ситуацијава во светот и меѓу нас и воопшто.